Мажите два пати почесто умират од карциноми. Кај мажите најчесто причина за смрт од малини неоплазми е малинијата неоплазми од бронх и бел дроб со стапка на морталитет која се движи околу 65 починати на 100.000 мажи годишно. Кај жените најчесто причина за смрт е малинијата неоплазма на дојка, стапката на морталитет се движи околу 30 на 100.000 жени. На Светскиот ден на ракот имаме можност колективно да ги анализираме стратегиите за контрола на ракот, за да ги идентификуваме победничките формули кои ќе го забрзат напредокот. Целта на сите нас е што помалку луѓе да развијат рак, повеќе луѓе успешно да бидат третирани и да се обезбеди подобар квалитет на живот на луѓето во текот на третманот и подоцна во текот на животот. Во рамки на секундарната превенција, преку програмата за рано откривање на малигни неоплазми, секоја година се работи на превенција на ракот на грлото на матката, ракот на дебелото црево, ракот на простатата и ракот на дојката, преку обезбедување бесплатни скрининг прегледи. И оваа година обезбедени се бесплатни прегледи, и тоа од 24 до 35 години на жените да направат бесплатен ПАП тест според скрининг програмата. Понатаму, граѓаните од 50 до 70 годишна возраст да направат преглед со примена на ФОП тест. Мажите од 50 до 55 години да направат превентивен преглед со ПСР тестот. И жените од 50 до 69 години кои никогаш не направиле мамографски преглед, а особено жените кои не се осигурани.